Само кој има покана, тој може да влезе. И тачка, нема што да се... Согласно законот имаме право да прислушкуваме уредно за да ставиме податоци. И согласно член 10 од статут, согласно член 7 од законот. Верете си, имате ли покана? Нема. А имаме. Значи, закон, статут. Значи, законот за покана. Како закон да ставите? Како да го ставиме законот сега? Кажете, како да го ставиме? Вие го кршите законот, ние ви викаме согласно законот имаме право на присуство. Бараме присуство само. Уредно, уредно. Знаеш ли зашто немате право на присуство? Зашто прошли пат, види што се деси. Што се деси? Па види. Што се деси, се заклучивте позади? Да чука, да ова. Се заклучивте, па нормално не можеше да се... Ама институтот не е ваш, на сите сметководители осум. Во реду е, али не може да се одржи. Сфаќаш ли? Затоа што е Ако сите влезат, нема шанси да се одржи. Ова е представника, три. Само кои се членови и кои се... Ама законот не... Ама сите сме членови. Остави ти сега, тоа е... Како бе да го ставиме законот? Треба да се одржи. Ти што џабе ако сега влеземе па сите викаме и се степаме. И што ќе направиме? И ќе се растуриме. Треба да се одржи. Зошто треба? Тоа е се. Дали ги информиравте? Не бараме прием на приватна журка, него бараме присуство на собрание. Ако имаше состаноци, може би нема Зошто мора? Дали вие согласно законот ги информиравте подружниците на цела Македонија или ова во најголема тајна го организирате? Слушајте. За да се одржи ова собрание, се повикани само членови на... Тајна. А што е тајна? Има покана и има си све. Значи, согласно законот сите членови. Тие, ова собрание се одржува така. И што, ова е приватна журка? Според кој член? Според кој член? Колегата. Според кој член? Треба нашиот став да го Сега се расправаме, знаеш колку ќе се расправаме? Значи, кажете ми според кој член? Значи, нема да завршиме ништо. Значи, според кој член? А вие имате налог нешто да завршите? Цитирајте ми членови од законот. Вие не го знаете законот, а сакате да организирате. Значи, нема што да... Не може да се... Чекаме година дена да луѓе. Од прошлиот состанок, што направивме од прошлиот? Се заклучивте позади врата. Вие се сами да бидете. Не, да, во почеток не ве пустите, сите влезоа. Сметководители. Во почеток во подружниците беше изгласано за ваши оставки. Вие се заклучивте. Наместо да поднесете оставки согласно изјавите на членство, вие што направивте? Мора да почнеме. Значи, сега вие ќе се заклучите повторно. Повторно се заклучувате, колега. А чекај, пензионер е, со кое право он да работи тука? Значи, не знае ни закон, ни членови, ни право. А нема ни уверение за сметка. Па затоа викам, со кое право? Нас ти ставаат закони, а они се бутаат. Значи, денес не се држи него, он во кое својство е тој. Па не знам, не познавам луѓе во кои се, што се. Ни кој ги избра. Зборувам со пензионер. Едноставно. Кој ги избра нив? Кој го избра пензионерот? Нити ги знаеме, нити ги познаваме. Важно, чланарина се зима. Сега.